Најскандалозно интервју на Љупчо Георгиевски во неговата политичка кариера. Дали бугарските служби ве носат на чело на ВМРО-ДПМНЕ? Не, не, не. Вие се чувствувате како македонски бугарофил? ВМРО-ДПМНЕ на некој начин беше партија на бугарофили. Две третини од членовите на Независен комитет перманентно биле така наречени бугарофили. Македонски бугарофил и македонски бугарин, дали се две исти работи? Да, да. Значи, ако бидам безобразен сега, значи вие сте бугарофил, Бранко Црнков си Јгославен, а Никола Груевски Србин со говор на мана. На некој начин, кој се погледна страна, може би и тоа и тоа. Во центар со Васко Евтов, петок, 20 часот и 5 минути,